Ветер од еднаш направил грешка. Ветер од еднаш направил грешка. Место на Гренланд влегол во Чешка. Чешка е Чешка, држава здрава. Имаш ли пасош, мирна ти глава. Тој пасош немал, немал ни пари. Бегал, се криел, спиел по бари. Од страв не кревал ни врат ни грива. Не видел бел ден, почнал да кива. Кивајки добил во носот криза. Ронел и сози, молел за виза. Виза на ветер, пуста му глава. Дрвјата везден сам ке ги јава. И ке се перчи, камши ке крева. Ке крши цвеќе, ке гази трева. Затоа виза за него нема. На пат за дома сега се спрема.